директорот на Новиот мандат, реизбираниот ректор на Штипскиот универзитет Блажо Боев го започнува со нови предизвици. Прв приоритет му е универзитетот колку што е можно повеќе да го отвори за странски студенти кои овде ќе ја препознаат својата иднина. Ќе се свртиме и кон насоките, она што значи интернационализација на универзитетот, односно работа со странски студенти. Мислам дека е важен предизвик за времето кое доаѓа и универзитетот сѐ повеќе и повеќе се свртува и кон тие прашања кои се однесуваат на поголемо присуство на странски студенти на универзитет, на програмите, на сите програми на универзитетот, и во времето кое доаѓа во многу делови на универзитетот, во некои единици ќе бидат акредитирани студиски програми на англиски јазик, така да мислам дека пристапноста на странски студенти ќе биде нагласена во времето кое доаѓа. Исто така, многу е важна и врската со стопанството, која во периодот што следи ќе се интензивира. Тука ќе го споменам и формирањето на Центарот за трансфер на технологии кој се формира веќе на универзитетот и трансферот на знаењето кон стопанството, отварањето на нови работни места, отварањето на стартап друштва, спин-оф компании во рамките на универзитетот, од страна на вработените на универзитетот, значи професорите, вработените и студентите. Така да мислам дека една динамика на развој која следи во основа треба да направи квалитативен исчекор на универзитетот во насока на пренесување на знаењата кои стекнуваат на универзитетот во она што значи реален живот, она што значи отварање на нови работни места и подобар и поквалитетен живот на сите вработени на универзитетот. Сѐ ова може да се постигне само со континуирано вложување во подобрување на квалитетот на наставата, што е континуиран предизвик за ректорот Боев. Академик Блажо Боев инаку е редовен професор на Факултетот за природни технички науки и како ректор со универзитетот успешно менаџираше и во изминатите 4 години. За негов реизбор поддршка дадоа наставно-научните совети на 12-те факултети и трите академии, а изборната комисија го верификуваше мандатот.